Професорке Ванковска, ненамерно го спомнав и тоа дека може би тоа го прават намерно, бидејќи, мислам, поентата ми беше сега дојдовне и може ми по-децидно да поставим ова прашање. Може би и работаат и од друга страна и коалициски, например, ова е сета смислена стратегија, мислам, смислена стратегија на, пак ќе спомнам, се чувствува, идете мало да го вратит филмот на назад едно 20-тина години, ќе свати дека ова е режирано сценарио. Например, ева, од под Бојарам, од кога не примија, под услов, промена на знаме, промена на устав, ето, граѓани станавне, потоа се откажавне од Пирински одел, од Егејски одел едно време, територијална поделба, а сега се води ето и со тоа за со промена, односно додавање на додавка, веќе актуелно е тоа, очигледно е, на името. Значи, ова е режисирано. И од друга страна, како што спомнавте, стравот најповеќе, што постои албанците. Албанците се чувствува дека некој ги користи како оружје за сиве ови работи, да се завршат од една страна да идат стравото од албанската страна, да ни даваат притисок, од друга страна меѓународната заедница или не знам од каде доаѓаат овие режирани работи, но сепак тука е стравот на македонскиот народ. Што мислите вие, има некоја смислена стратегија за исчезнување или и оптимистички да гледам? Не би сакала да верувам дека сме само мали пасивни, немочни пиуни на некаква голема шаховска табла. Но од друга страна не можам да бидам наивна, па да не забележам дека Балканот е дефинитивно, значи како регион, многу важен од геостратегиска точка. Тука се прекршуваат интересите на акати на Европската унија и на Соединетите Американски држави. Тука е во близина влијанието од Блискиот исток, од некои други, да речам, културни, цивилизацијски други влијанија, така наречената зелена трансферзала и така натаму. Да не навлегуваме многу во тие големи приказни. Значи, ние од секогаш сме постоеле на овој Балкан. Од секогаш дел од нашата трагична национална историја се должал токму на фактот дека сме биле на крстопатот на многу движења, на судирот на разни империи кои тука се опирале. Само да се сетиме колку војни се воделе на наша територија, на наша сметка, се регрутирале наши луѓе да војуваат за туѓи интереси. И Балканот останува тоа што е. Значи, оваа цена околу редизајнирање на Балканот, на државите кои се создадоа тука, не погодува само нас. Значи, мене ми е доволно да погледнам што се случува во случајот на Србија и Косово, за да видите дека и тие плаќаат својата цена. И таму се кршат и норми на меѓународно право, и норми на она што се вика суверенитет на државите и така натаму. Факт е дека минатите 20 години, значи, на војување, односно прво страотниот распад на поранешната Југославија, страотен по последиците кои ги остави жртви, што нели беа платени за да се формираат овие држави, инако никој не жали за самата држава, току за оно што тој пат Страутен го создаде, покажува дека постои еден ланец на стручно кажано, научно кажано weak states, или слаби држави. Некои мои колеги со право, јас би рекла, зборуваат за протекторатни демократи. Значи, навидум е држава, навидум е суверена, меѓутоа, реално, многу малку одлучува за собствената иднина. Ние, ако сакате, дури, значи, ги споменат, тоа ние клучни елементи околу
naše to razdružување од сепоранешна Југославија, па прифаќањето на референцата, па промена притисокот, значи подлегнување на притисокот, промена на уставот, промена на знамето и слично, што се случуваше нели во први години на нашата независност. Точно е сега веќе 20 години подоцна се појавуваат значи документи, сведоштва и се тоа што покажува дека можело да се одигра подобро, можело да се игра на друга карта. Меѓутоа сега знаете тоа е како да плачете над истурено млеко, што викаат нема фајда од тоа сега да кукаме што некогаш сме пропуштили или дали сме повлекле добри или лоши потези. Ние можеме и историјата тоа ќе го направи, да даде вистинска оценка за тогашното раководство, за тогашниот председател на републиката, за тогашната владеачка партија и сето тоа. Меѓутоа, велам, ако ние и понатаму гледаме наназад на испуштените прилики, ние го губиме времето во гледањето на она што е сега пред нас и што е вистинско искушение. Значи, ние платихме некоја цена. Од две страна, реално говорено, Македонија како сепак млад, нов актер на меѓународен план, ниту имаше големи пријатели, ниту успеавме сојузници да се создадеме, а имавме моќни непријатели. Значи, не само што тука се војуваше, што и од Србија и од српска страна ги имавме заканите на еден Шешелј кој велеше само со една чета ќе дојдеме и ќе покориме Македонија, која ќе се вршиме со Босна и со Хрватска и слично, па не изгледа така. Тука беа албанците со своите барања, дури и со барања, односно, реализираа еден така наречен референдум за Илирида и така натаму. Значи, се се тоа објективни некакви случувања кои оневозможуваат да постапиме како сериозна држава. Сакав да спомнам, да, но сепак продолжуваат, ево, за Европска Унија, за да влеземе, односно да почнат преговорите, те велат, решете го проблемот со Грција, па потоа, значи, променете го името, па потоа преговори или влез во Европска. Да, да. Но сепак продолжуваат сите тие. Тоа прашање се провлекува и затоа велам, значи Грција од моментот од 91-та кога ние прогласивме независност до ден денешен без углед што е сега на коленици во економска смисла, што е пред банкрот. Грција е се уште членка на НАТО, членка на ЕУ и европејците стојат зад нејзината политика. Тоа е најжалното. Втората работа е што нас ни се наметнува еден спор кој е незамислив во историјата на меѓународните односи. Значи, да ве убедуваат дека треба да се откажете од собственото име, а името е дел на идентитетот, ја тука нема никаква дилема, тоа е нешто што на ниједна друга нација не изабарало никогаш. Во тие славни копенхагски критериуми не постои таков услов. И сега, одеднаш, разбирате, ја чувствуваме ние меѓународната неправда, меѓутоа во Македонија тоа повторно велам внесува уште едно семе на раздор, во кој едната страна вели, па добро и да го смениме името, барем ќе тргнеме напред, ќе добиеме инвестиции, ќе добиеме членство во овие европски интеграцијски структури, ќе добиеме фондови и слично, но дека другите велат не, тоа задира во нашиот идентитет. Во основа мислам дека е битно она што и пред малку го кажа. 80% од населението е против промена на името. Јас не знам дали овој народ има капацитет доколку некому му падне на памет да прави некаков пазар со името, да реагира и да прожи силен отпор кон тоа. Меѓутоа, сега за сега ме радува што ставот е цврст и што политичарите тоа го знаат. Европската Унија, јас не можам, мислам, апсолутно е неправедна таа позиција што тие заземаат. Неправедна е позицијата на Соединетите држави, ако сакате. Во 2004-та не признаа подуставно има, за да сега ни велат сменете го името. Тогаш, јас се прашувам, имат ли тие политика, имат ли тие став? Така што се поставува особено прашање во актуелно сега кога и Американскиот конгрес
ја намалува помошта за Македонија, а истовремено ја користи референцата за наше именување. Професорке, вие комуницирате со многу значајни личности во Македонија, сигурно контактирате, се слушате, пиете кафе. Дали сте дојдени до сознание дека, ево, сега, например, она спомнавте пред тоа дека едната страна, па што да го смениме името, барем ќе бидеме во Европа, другата страна, вели не, тоа задира во идентитетот, но сепак се става чувство дека нема во тоа искреност, бидејќи, ево, во последно време се шушка, се зборува дека... Уставот, ето, и премиерот Симојче изјави дека уставот нема да се смени, нема да дозволиме промена на уставот. Да, ама од друга страна се говори дека уставот нема да се смени, уставот ќе се остане за наша внатрешна употреба, например, но во Обединетите нации и во НАТО ќе се заменала референцата со Република Македонија во Заград Скопје или Црдичка Скопје, или некоја друга додавка. Дали мислите тој предлог во ова заблуда, во овај страф на народот што му го има даено, дали мислите че помини? Знаеш, јас сум исто така скептична и тоа повеќе пати го имам и напишано во колумни, дека јас на политичарите не им верувам, дека кај нив повеќе работи инстинктот на самоодржување на власт, значи останување на власт, и дека тие, како што напиша во една од последните колумни, родената мајка би ја продале за да продолжат таа своја добра позиција. И мислам дека го делам стравот ваш во смисла на тоа дека е можно да се преговара, да се прави нешто, за да потоа знаете како јавноста биде убедена, разубедена, а државата секогаш има моќен апарат на пропаганда, на значи влијание врз граѓаните. Мојот став е во ова прашање многу конкретен и многу цврст, дури некои не сметаат за, не знам, националист, за непопуслив и така натаму. Јас можам да бидам толерантна по многу нешта, меѓутоа по ова прашање имам јасен став. Господинот Метју Нимиц, секогаш кога доаѓал во Македонија или кога течеле разговорите во Њујорк, зборувал за сет на идеи, односно давал предлози кои содржат по 13 точки. Значи, не станува збор овде, ајде ке фрламе петка глава или на едно пусулче ке напишеме 3-4 имиња, па ајде да си одбереме, еве да го вулгаризирам тоа на таков начин. Туку станува збор за голем дел на прашања кои ќе следат после промената на името, макар и од не знам каков карактер да е тоа, еве, како што бела, безболен, ваков или таков. Значи, од промената, ако сакате, на интернет доменот, значи, она МК што го имаме сега на крајот на, нели, на интернет адресите и веб страниците и слично, дури и тоа ќе мора да се промени. Потоа, не знам, кратинката, ако сакате, на македонската валута, МКД, и тоа ќе треба да се промени. Значи, јас сум убедена дека промена на името не може да биде само промена на, не знам, како ќе не условуваат пространство и слично, дека тоа на еден или на друг начин ќе повлече многу сериозни консеквенции. И мене тоа ме загрижува. Ја мислам дека... некои велат времето не работи за нас, дека треба да побрзаме, не знам, европската интеграција ни проаѓа, дека изгубиме возот и слично. Мојата теза, колку и да звучи, може би цврсто и, не знам, националистички е, дека напротив, оваа ситуација во која Европската Унија се соочува со голема неизвестност и криза, ја не гледам зошто ние сега би го жртвувале своето име и својот идентитет за влез во една унија која пред себе, велам, има сериозни искушенија. Дури некои зборуваат дали воопшто и ќе обстане, зборувам нормално за проблемите околу еврозоната и целата финансиска криза која таму постои. Во оваа ситуација, значи, европејците се обидуваат со притисок да, како што реков, решат проблем под наводници, и ми не име гајле како ќе се реши и како ние ќе се викаме. Они сакаат да го тргнат тоа прашање, тој жежо костен од својата маса.
На нас е да решиме како ќе се однесуваме во оваа ситуација.